Денес Македонија и македонскиот народ слават празник достоен за празнување. Денес, секој оној во кој што гордо бие македонското срце е исправен пред големината на денешниот ден. Денес Македонија е облечена во своето најсветло руво, во рувото во кое се празнуваат најсветлите датуми на нашата пребогата историја. Еден од тие датуми е секако 23 октомври 1893 година, ден кога се удрени темелите на најславната организација во долговековното македонско битисување, Внатрешната македонска револуционерна организација ВМРО. Од тогаш до денешен ден поминаа 122 години, но и по толку многу време споменот за тој ден, пренесуван од колено на колено, од генерации на генерации, остана да живее во секоја македонска душа, во секое македонско патриотско срце, во сечи македонски ментален склоп. Што ни ќе се случеше со Македонија во подоцнежното испишување на сопствената историја да не се случеше тој 23 октомври? Што ни ќе се случеше со татковината да не беше решителноста, борбата, вербата и влюбеноста во Македонија на шесмината учени луѓе? Денот на македонската револуционерна борба е еден од најсветлите бисери во севкупната македонска историја. Славењето на денот, кога е вкоренета идејата за конечно ослободување на Македонија од отоманскиот поробувач, во исто време претставува и славење на втемелувањето на националниот идентитет, но и на вечниот порив на самостојност и независност. Славејќи го овој ден, не смееме а да не се присетиме на храбрите дела и на нашите предци, на нашите прадедовци и дедовци, кои токму од ВМРО и револуционерната идеја ја црпеле својата сила и својот морал. Љубовта кон Македонија, љубовта кон родната грудка и љубовта кон слободарското сонце за нив била многу поголема од љубовта кон сопствените животи. Нивната саможртва, нивната посветеност и нивниот аманет треба да ги почитуваме, негуваме и славиме. Ние, сегашните генерации Македонци, треба и мора да бидеме горди што сме нивни потомци, а таа гордост треба да ја пренесуваме и на нашите генерации.